Драга душо, добре дојде на Уналум Тарот. Јас се надевам дека си добро и здраво и дека оваа порака ќе те пронајде во зададен момент. Доколку те пронајде ова видео, знај дека оваа порака е само за тебе. Дојди, послушај ја. Мислам дека ќе ти овозможи едно просветлување кое што ќе се случи во наредниот период. Денешната порака од денешново тарот читање е да, доколку сте во конфронтација или пак доколку си во конфронтација, во енергија да се конфронтираш со други енергии спроти тебе, избери ги своите битки мудро. Оваа порака ќе ти донесе една огромна светлина која што ќе превземе енергија во твојата свесност. Доколку избереш и ги избереш своите битки мудро, ќе бидеш во една енергија на просветлување, каде што и седумте смртоносни гревови ќе бидат во човекови деструктивни особини. Верувај дека треба да избереш мудро и да донесеш мудра одлука. Затоа просветли се, стреми се кон духовен раст, како би можела да бидеш во нов почеток, енергија да започнеш твој нов живот, како би добила твоја светлост во наредниот период. Енергија да бидеш во светлост, да бидеш во едно твое просветлување и знај дека твојата самодоверба ќе биде на огромна цена. Енергија да не се плашиш да леташ сам или пак сама. Денешнава порака се надевам дека некому ќе му просветли пат, ќе му донесе битна и јасна одговорна енергија, каде што и ќе превземе момент за акција во наредниот период. А ја на вам, на сите вам, кои што ќе ја пронајдат оваа порака или пак што ќе ја пронајдеш оваа порака, ви посакувам едно огромно патување во Уналум Тарот. И не заборавајте, љубете мудро, љубете и просветлете се на ваш духовен раст, енергија да започнете нов живот, нови почетоци со ваша моќност. Се гледаме во наредна порака.